студентите на македонистика, значи на катедрата за македонски јазик и книжевност, го учат предметот македонска народна книжевност и предметот мит и фолклор, што значи дека тие имаат базични познавања за тоа што значи фолклорот воопшто и народната книжевност како интегрален дел на фолклорот. Меѓутоа, мене ми е исклучително важно моите студенти да го засведочат делото на Иван Котев, заради тоа што ние имаме современ, жив фолклорист, кој во своите веќе позни години се уште активно работи на терен и се уште ги вади, јас ги нарекувам фолклорни артефакти. Тоа е се што имаме ние во нашата духовното богатство, во нашата почва. Приказни, песни, легенди, преданија, поговорки, пословици, клетви, благослови, кажувања. Тоа е огромното богатство на македонскиот фолклор, кој што Иван со неверојатен ентузијазам го ископува, го запишува, го дешифрира и потоа го објавува во книга. Знаете, кога студентите учат од книгите, од стручната литература, тие добиваат една слика. Меѓутоа, кога ќе видат како теренски се вади фолклорот од почвата и што тој фолклор значи за нашата македонска идентитетска приказна, тогаш навистина нивните хоризонти се прошируваат. Јас секогаш ги анимирам моите студенти, еве и тоа ќе биде и денеска засведочено, по предметот македонска народна книжевност тие имаат теренски истражувања, со тоа што запишуваат фолклорен материјал секој студент од местото од каде што доаѓа. Кога тој фолклорен материјал тие потоа го презентираат пред мене, јас навистина секогаш сум воодушевена од тоа што се уште крие нашата почва, нели во источниот дел на Македонија и колку уште терен има за одење, односно за истражување. Така што искрено се надевам дека тука некаде позади мене се и наследниците на Иван Котев. Фолклорот подразбира и народна носија, и народни инструменти. Фолклорот подразбира накит, изработка на накит и така натаму. Значи тоа е една навистина лепеза. И затоа денеска сме заедно со колегата Горан Чангелов од Музичка академија, значи да направиме едно поврзување помеѓу македонските народни инструменти, македонската песна и она што е македонско народно творештво. Така што сметам дека доколку работиме на зацврстување на таа корелација помеѓу катедрите, помеѓу факултетите, тогаш студентите многу ќе имаат многу поширока слика за тоа што е македонскиот фолклор. Нашиот исток, што велите, може да се пофали со едно огромно фолклорно и воопшто културно богатство. Да. Кога го велам фолклорно, фолклорот е збир на духовни и материјални вредности, како што и културата. Бидејќи културата е идентитетски знак на нацијата, на државата. Без култура, без народ, без територија нема држава. Значи, културата е движечка сила на духот на еден народ. Ние тука во нашиот регион имаме огромно фолклорно богатство. Не само песни, приказни, легенди, преданија, поворки, пословици, туку имаме и материјална култура, многу јака, тоа се домашни ткаини, изработки, музички инструменти и се тоа што го праве еден народ свој, самобитен, изворен. Значи, нашиот народ од овој крај, од ова област, може се пофаре во светски размери со своите огромни духовни можности. И не само духовни, туку и воопшто културни, во изработка на убави предмети, во изработка на убави инструменти, во изработка на домашни потреби, се било на рака делнено, се било фатено, се едно дрво, пет пати ќе оде од рака во рака, дури да станам тоа што треба. Значи, сакам да кажам, еден народ со развиена работна навика, со фантазија, со творечки дух. Поединци биле кои кој влечеле товарот, меѓутоа многу е битно да има по нас, бар што ќе не следат. Јас верувам дека Македонија ќе роде луѓе кои што ќе не наследат на еден или на друг начин. Оти тоа се доваѓа со тек на времето, на духот. Еве, јас, например, дури да завршам студија тук во Штип, не бев фолклорист, мислам, бев, ама не толку јако, кога ме анимира Иван Григоров, што беше директор на Педагошката академија на времето.
во институт за фолклор требало материјали да се собират и така се анимирав и од тогаш почнав да собирам и има соберно илјадници песни, поговорки со, да не кажам 50-60 илјади со зборови, има соберен огромен материјал и има време, верувам дека ќе не следе некој, ќе се најде. Јас не смеам да бидам песимист, бидејќи овој народ создал големи луѓе, многу поголеми од колку што сме ние, кои што ни служат и ден денеска за пример и ние ги следиме секој во својата фела. Јас како фолклорист, некој како мајстор, некој како занечија и така натаму. Значи, нашиот народ има огромни творечки можности. Да, тие се тука, нека се живи и здрави, да не следат. Верувам дека ќе се најдат. Ќе се у тоа мношто ќе се издвоја некој што ќе го продолжи ова што го работиме ние денеска. Фолклорот е лепеза на народно творештво. Тоа подразбира дека сите овие елементи на свој начин има свој прилез во таа идентитетска идентификација. Сакам да кажам, тие ги спомна инструментите и музиката и носиите. А фолклорот ќе постои и идентитетот ќе постои се додека се создава, меѓу тој додека се одржува и како трето додека се пренесува тоа фолклорно творештво или фолклорно богатство на една традиција, на една култура, на еден регион или држава. Моето учество денес е звучно да придонесам на ова, на ова разледница кои тие ќе понудат, фолклорна разледница, на, не само на младите студенти, туку на пошорокиот аудиториум преко вас медиумите, со тоа што оној дел, јас што ќе презентирам, ќе биде нешто што денес се пренесува и се уште е одржана ова музичка традиција, иако во многу помал број, во поглед на инструменталисти, во поглед на инструменти, имаме инструменти кои слободно можам да кажам дека денес се на прагот на исчезнување. Нема да кажам изумирање, сурово звучи, но и тоа на прагот на исчезнување, затоа што ако нема млади изучувачи, пренесувачи и практикувачи на она што се вика музичка традиција и инструментална традиција, сосема логично дека со текот на време во одреден период оваа традиција може да исчезне. Ние се трудиме и на музичката академија, нашите студенти ги изучуваат инструментите и пењето и играњето, меѓу тоа покри овие елементи од нашата традиција, тие регистрираат и други појави. И морам само што ова да го кажам, дека многу истражувачи или фолклористи истражувале одредена тема, меѓу тоа покри таа тема потфатили нешто друго што не е во нивниот домен, не е нивен интерес, меѓу тоа тие материјали потоа се разбира објавени потоа, навистина за секој еден истражувач се од големо значење, затоа што некаде на некое место, во некоја куќа или во некое село или во градот, во некој район, е забележено нешто што може би ние кои потесно се интересираме за тоа, никогаш нема да го забележиме. Конкретно мислам на инструментот темене, или гусла по така пошироко речено, инструмент кој што се негува во источните делови, во североисточните делови од Република Македонија, Кумановско, Пробиштипско, Злетовско, Кратовско, Кривопаланешко, па се до Делчево, Виница, Кочан, Делчево, инструмент кој што се помалку е застапен помеѓу младите инструменталисти. Тоа, ако зборам сега за тоа, ќе ми одземе многу време. Кој друг? Другите инструменти, можам да кажам со радост, како гајдата, кавалот, зурлата, тапанот, тамбурата, инструменти кои што се популарни и денес по мојот население тоа би тоа биле популарни и порано бидејќи свиреле на свадби и на разни верски празнувања, тие инструменти и денес ја имаат својата застапеност и можам да кажам со воведувањето во средните училишта и на факултетите овие инструменти имаат голем подем на употреба. И уште сум среќен што овие инструменти веќе можат да се видат повторно во некои домашни слави, на некои празници, во амбиент кој што е типичен, кој што име местото, не само на сцена, на фестивал или на телевизија.